Добриот имунитет, кој што, како што рековте, не се гради за два дена, три дена и така натака, туку треба барем два-три месеци сериозно внесување во континуитет на квалитетни материи за да стигнеме до тоа. Витаминот С, да одговорам конкретно, витаминот Д и цинкот несомнено се едни од клучните елементи за да се постигне еден добар имун одговор. Меѓутоа, тука е прво важно концентрација во која што се внесуваат и, како што реков, времетраењето. И второ, да знаеме што всушност секој од овие елементи постигнува. Сите тие три се, ние велиме, имуномодулатори. Тоа значи дека тие ни помагаат нашиот имун одговор да биде засилен кога има потреба, меѓутоа и во друга ситуација да биде намален доколку тој оди во насока на уништување на нашите клетки. Така, така. Бидејќи кога дејствуваат клетките во организмот нападнати од вирус, мора да сватиме дека нашите клетки во суштина ги убиваат наши клетки инфицирани со